Годинава 269 ученици од прво до деветто одделение ќе го следат наставниот процес во Централното училиште Славко Лумбарковски во Новаци, вклучително и во осумте подрачни училишта. Во Новаци и Бач, наставата се одвива од прво до деветто одделение, додека во останатите шест подрачни до петто одделение. Годинава, 27 првачиња, од кои 10 во Новаци, а останатите во другите подрачни училишта, ќе ја започнат учебната година. На ниво на општина, бројката на ученици во Централното основно училиште Славко Лумбарковски е зголемен за дваесетина нови ученици во однос на лани. Наставата ќе се одвива и во осумте подрачни училишта. Преземени се сите мерки кои се потребни за непречено одвивање на наставниот процес, истакна градоначалникот Лазар Котевски при посетата на училиштата и им подари книги на сите ученици од прво до петто за плодна и успешна година. Паралелно со стартот на учебната година, образовниот процес од понеделник ќе започне и во Центарот за ран детски развој во Новаци, каде се згрижени околу дваесетина дечиња од предшколска возраст. Наставата привремено ќе се одвива во просториите на Културниот центар во Новаци заради изградба на градинката и нејзиното проширување. Инаку во Македонија новата учебна година ја почнаа околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци. Според последните податоци од Министерството за образование и наука, запишани се 21.250 првачиња, но овој број не е конечен, зашто уписите во прво одделение траат и во текот на септември.